Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia with your host Boško Rajčovski-Palisarski. Dragi slušatelji, dobrodojduvte na makedonskata radio programa Oro Makedonsko. Вие сте на вистинската радиостаница и во вистинско време. Во днешната програма ќе ви доносиме убави прилози и вести од Македонија. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Илјадници македонци овој продолжен викенд кој е заради прославата на денот на светите браќа Кирил и Методи, заминаа кои каде имаше услови и можности. Доста се наполнија краесерски, планински, бањски, селски и други места и одморалишта, а тие кои можат отпатува и во странство. Таман за патување, одмор и рекреација се погоди убавото топло и сончево време со температури околу 30 степени. И такви летни дни ќе имаме до среда, а потоа пак се најавуваат дождови. Изминатава недела се развижи дипломатијата. Пресателите на Македонија, Словенија, Хрватска, Србија, Босна и Херцеговина, Албанија, Црна Гора и Косово се сретнаа во Словенија, каде што на заедничка маса разговараа за поголема соработка и за теми и прашања кои им се заеднички во овој регион од Европа. Во декларацијата која ја усвоиле шефовите на осумте држави, меѓу другото повикаа Република Македонија да ги отвори без одложување разговорите за членство во Европската Унија. Министрите за надворешни работи од четири земји на Унијата, Австрија, Словенија, Португалија и Чешка, и еврокомесарот Брисел, овие дена беа во посета на Република Македонија. Тие дадоа подршка на европската интеграција на нашава земја. Прво долета шефот на португалската дипломатија Сантос Силва и европскиот комесарот Брисел Оливер Вархеј. Тие донели некој предлог решенија за да се надминел проблемот меѓу Македонија и Бугарија, се со цел да ги тргне Софија блокадите и сопките кои ги прави на нашава држава. Македонскиот премиер Зоран Заев по средбите со Силва и Вархелји кажа дека во предложените решенија за нас било важно оти не се допирале прашања за македонскиот идентитет и можело да се најде заедничко решение со Бугарија. Меѓутоа, преседателот Стево Пендаровски по разговорите со гостите од Лисабон и Брисел кажа оти португалскиот министер не бил оптимист за решение, ама европската врата за Македонија не била затворена. Шефот на австриската дипломатија Александер Шаленберг рече дека членството на Македонија и на другите земји од Западниот Балкан е стратешки интерес на Австрија, земја во која има половина милион жители кои се со потекло со своји корени од Западниот Балкан. И оти разни отворени прашања кои постојат меѓу две земји не треба да го блокираат пристапувањето кон Унијата, рече австрискиот министер при посетата на Македонија заедно со министрите на Словенија и на Чешка. Во Рим и Ватикан на честувањето на денот на светите браќа Кирил и Методи ќе биде делегација на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Исто така ќе патува и македонскиот преседател Стево Пендаровски, но тој ќе одел заедно со авионот на бугарскиот преседател. Продолжуваме со вестите. Македонците и македонскиот јазик биле признаени и запишани во Соединетите Американски држави уште во 1899 година. Уште тогаш го заведувале македонскиот како мајчин јазик на кој зборуваат луѓето кои доаѓале од Македонија. На пописите во Америка во 1911, 1920, 1930 година македонскиот јазик е ставен во графите главни странски јазици, кои тие што го спроведувале пописот го впишувале во образците. Според тоа, каква методологија користеле во Американскиот завод за доселеници, значи во 1899 година, стои дека во Бугарија се користеле бугарскиот и македонскиот јазик, во Грција грчкиот и македонскиот, а во европскиот дел на Турција исто така покрај турскиот се зборувало и на македонски. Сето ова е уште еден демант контра бугарите и грците кои негираат те јазик, те име, те постоење и што не. Весникот Нова Македонија на 22 септември 1948 година објавува говор на тогашниот подпреседател на Президиумот на Народната скупштина на Југославија, Димитар Влахов, кој на митинг во Битола рекол, оти од највисоко ниво, ете, изјавуваат дека Грција нема никакво право на Егејска Македонија. А продолжуваат некакви провокации од јужниот сосед, а ти на неферман и преспански договор, ниту пак заедничка комисија која нешто преговара.
На некои табли на патиштата кои водат кон границата со Македонија, наместо како порано што стоело Скопје, Фирум па и Југославија, дел табли биле заменети со надписи на грчки и англиски, ама само со зборовите соседна држава. А која е таа соседна, безимена ли е? Доколку на македонските автопати беа поставени такви табли со избришано име на Грција, како ли тогаш ке реагираше Атина? Секоја чест за хрватскиот председател Зоран Миланович, кој два пати застана на страната на Македонија, застана на страната на вистината во уцените кои нашава земја ги трпи од Софија. Хрватскиот председател Македонија ја нарече жртва на Бугарија, која се изживува и тоа не е во ред. Оти ако има Бугарија внатрешни проблеми кои не можела да ги реши, тогаш секогаш удирала по Македонија, рече Миланович, истакнувајќи дека македонската држава и македонскиот народ платија доста висока цена, а се однесуваат примерно. Тие ги исполнија сите демократски правила што можете да ги замислите, нагласи Миланович, објаснувајќи дека македонците се покорија на грчките барања и го прекрстија своето име, ставајќи северна, како и други попусти. А тоа не се прави во 21. век и апсолутно не е основа за утрешен соживот во Европската Унија. Јавно треба да се каже дека Македонија е жртва, рече хрватскиот председател Зоран Миланович. Власта дала одобрение во Македонија да се отворил Бугарски универзитет. Тоа крена на нозе многу професори од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, кои се против тоа Скопскиот универзитет да добиел бугарски клон со исто име, да се викал Свети Кирил и Методи, и тоа овде во Македонија. На тој начин директно е нападнат најстариот, најголемиот и најдобар македонски универзитет и се кршеле наши закони, негодуваат професорите. Вела дека тоа било намерен обид да се подкопаат и да се газат основните македонски институции и на некој начин побугарчување на македонскиот идентитет. А македонскиот јазик, литература и култура веќе 45 години се изучуваат на филолошкиот факултет на Московскиот државен универзитет Ломоносов. Откако Министерството за надворешни работи го прогласи еден руски дипломат за непожелна личност во Македонија поради недипломатски активности, тој бргу замина во Москва. Русија го осуди протерувањето на нивниот дипломат од Македонија и го нарече непријателски чин, за што ке следи контраудар од Москва. Уште неколку информации. На 29. мај е закажан вториот голем сенароден протест во Скопје, на кој ке се бара ослободување на политичките затвореници осудени за настаните од 27. април 2017. година, кога народот влезе во Собранието, каде што се кршел уставот при изборот однога на председател на Собранието, што не било никогаш пред тоа. Сенародниот протест кој го организираат нашите македонци од светот ќе почне пред владата и ќе се оди до собранието на републиката. А што се однесува до епидемијата, досега во нашава земја биле вакцинирани од коронавирусот околу 235.000 лица, а двете дози ги примиле над 50.000. Вкупно за вакцинација се пријавиле 390.000 луѓе. Сите што се над 65 години, а веќе се пријавиле, тие брзо ќе се вакцинираат. Добра вест е дека се намалува бројот на заразените, дека се затвораат коронавирус оделенија од клиники и болници и дека лекарите и медицинските сестри се вратени на нивните стари работни места. Сега во болниците се лекуваат 329 пациенти. Според податоци од Министерството за здравство, од направените 4060 тестирања, биле откриени 51 новозаразен, оздравеле 84 пациенти, а починале 16. Вкупно инфицирани во Македонија од почетокот на епидемијата имало 155.000, оздравеле 146.800, а починале 5.296. Сега активни случаи со коронавирусот кај нас има 2.932. Понајавите дека е можно да се укине полицискиот час кој долго трае кај нас, како и можноста свадби да се прават. Музичарите велат какви би биле тоа свадби без песна, оро и музика. Затоа бараат што побргу да се донесат правила за да може на свадби и прослави тие музичарите да настапуваат. Од неделава што доаѓа и Македонија ќе може да издава Green Pass, кој ќе содржи податоци дали лицето е вакцинирано и ревакцинирано и со кој тип на дози. Секое ново тестирање и податоци за прележаната болест ке можело да се внесуваат во тој документ. Годините врват, ама не престанаа барањата да се дојде до вистината како загина тогашниот председател на Република Македонија Борис Трајковски
Кога се урна авионот во Босна близу Мостар, имало два извештаи за таа несреќа, а веќе бил собран и трет извештај во кого имало само аргументи, факти и докази за да се отвори нова истрага. Тоа го изјави членот на втората комисија за истраги на трагедијата со Тир Костов. Во причините поради кои е дошло до уривањето на авионот, тој набројува голема негрижа на секторот за одржување на авионите во тогашната влада. Потоа коридорот за слетување на аеродромот во Мостар бил само за воени авиони, а не и за други. Тој ден само делегацијата на Трајковски требало да слета во Мостар, а сите други во Сараево и Дубровник. Имало незаинтересираност од странците за да се дојдело до вистината, вели Костов, особено НАТО, Квор и Франција од и нивни војници биле тамо. Судот во Скопје не ја прифати ни гаранцијата од 11 милиони евра и нема да биде пуштен дома од притворот во Скопскиот затвор каде што се наоѓа поранешниот директор на македонската тајна полиција Сашо Мијалков. Бидејќи Мијалков би можел да избега, а и дека е веќе осуден за две дела на вкупно 20 години. Тој прво понудил 1,5 милион евра, потоа 7,5 милиони и третата гаранција била 11 милиони евра. Меѓутоа, засега судот е против, но затвореникот имал право на жалба. 22-годишно момче од долнореканското село Ростуше се удавил во реката Радика. Земјотресојачин од 3 степени според Европската макросизмичка скала, чиј епицентар бил во Тетовско-гостиварското подрачје или на 65 километри југозападно од Скопје, ги стресе Гостивар, Тетово, Дебар, Маврово и Кичево. Еве тоа беше се за денешното јавување од Република Македонија за радиопрограма во Оро Македонско, која веќе е во својата 53-та година, како се емитува и колку голема мисија има во тој дел на северноамериканскиот континент. На сите вам, драги слушатели и пријатели, драги браќа и сестри, драги наши македонци, почитуван колега уредниче Бошко Рајчевски-Пелистерски, Фиданка Танаскова ви посакува добро здравје, добра мисла, ведро расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Нека знае Европа, нека чуе сиот свет, како зрак од сонце, како лис од цвеќе, ти си наш на љубав свет. Како зрак од сонце, утре убавиот
православен празник Свети Кирил и Методи. Солунските браќа Свети Кирил и Методи на пола Европа им подарија азбука и писменост. Од името на нашата радиопрограма на македонските цркви Свети Кирил и Методи од Чикаго, Свети Кирил и Методи од Бафало, Нью Йорк, Свети Кирил и Методи од Пасаик, Нью Джерси, им го честитаме утрешниот патронски празник кој повеќето цркви го одбележа денес. На сите вас кои го носите името Кире, Кира, Методија, честит именден. На нашиот спонзор и генерален менеджер во Вилбург Kia for Motor Company, дилерот Мендо Талевски, му го честитаме утрешниот именден, пожелувајќи му добро здравје и пријатно расположение со своите гости. Господинот Перо Баловски од Кранпон, Индијана, иначе родом од село Велгошти, на управата и сите верници на Македонската црква Свети Кирил и Методи им го честитаат утрешниот патронен празник. И дали ќе јадиме летница во Охрид или кебапчина во Кранпон, времето ќе покажи. И при крајот на оваа покана, т.е. на оваа честитка од името на нашата радиопрограма, посебно на нашиот духовен татко, митрополитот, неговото високо пресвештенство, господин Методи, честит именден и господ здравје со желба да не води во убавата православна вера од неговото посеано семе, ние и нашите идни генерации жнееме и ќе жнееме плодови. Драги слушатели, во момент се наоѓаме во катедралната црква Свети Петар и Павле, каде решиме да земеме една порака по повод утрешниот празник Свети Кирил и Методи. Тоа ќе го направи прота, т.е. отец Ѓорги. Христос воскресна, Бошко, и нека се честите великденските празнувања за сите наши православни македонци овде во диаспората, но и на секаде каде што сме. Во оваа прилика би сакала од името на нас, парохиските свештеници, Црковната управа и членството на Македонската православна црква Свети Петар и Павле во Краун Поинт, Индијана, да упатиме една срдечна честитка до Сестринската црква во Чикаго, Свети Кирил и Методи во Вилобрук, по повод нивниот патронен празник, денот на сесловенските и македонски просветители и учители Светите браќа Кирил и Методи. Како што е познато веќе неколку години, по повод храмовите слави на сите три сестрински македонски цркви во околината на Чикаго, се практикува прослава со едно црквие. А тоа значи дека сите свештеници и народот од секоја црква се собира на едно место, односно во црквата која празнува. За нас, православните македонци, и во родната Македонија, но особено овде во диаспората, црквата била и останува да биде главниот стожер кој го обединува нашиот народ и го обликува неговиот вековен идентитет. Затоа нашата порака до сите наши браќа и сестри е да си ја сакаат, почитуваат и помагаат својата црква, пренесувајќи љубовта кон верата и нашата Македонија и на своите поколенија. Нека Господ Бог преку молитвите на светите браќа Кирил и Методи дарува мир, здравје, радост и преуспевање на сите. Нека е честити за многу години овој голем празник. Благодарам, отец Ѓорги. А сега, драги слушатели, следува песна посветена на солунските браќа Свети Кирил и Методи.
Следува позаемено интервју со естрадниот уметник Спасен Силјановски. Да слушниме. Затоа и што и јас почитувам твои музички номери, затоа што ти, според мене, оно што јас барем сум го слушала досека, ги интерпретираш и допираш до срцата на луѓето на милозвучен глас. Меѓутоа, така малку, како велиме по-народски, пожално, допира до душата и до срцето на некаков... Затоа што тоа се пее од срце, се пее и од душа, и кога песната е испејана на таков, интерпретирана на таков начин, допира. Меѓутоа, мислам дека како оние старите наши македонски изведувачи кои сме ги имали, мислам не старите, него во постарите времења, на некаков таков начин ги интерпретираме. Меѓутоа, не дека некого сакаме да го имитираме и слично, меѓутоа, ти си тој. И на Точно. Таков начин ги носиш песните. Благодарам пред се на прекрасните коментари. Јас се обидувам да направам свој собствен печат, искористувајќи потенцијалот кој што го имам природен пред се, природната дарба, бројата на гласот и така натаму. А второ, потекнувам од едно такво место, од едно таква средина, да, од Кичево, од една ризница на македонски песни, каде што се интерпретираат такви песни. И жално е да не се искористи тој потенцијал. И да не се продолжи едноставно. И да не се продолжи. Едноставно сакам да бидам автентичен, поточно не сакам да бидам моментален, да наречам, би сакал да останам моите песни, да останат за секогаш, како што се останат и песните на Сариевски, на Васки, Лиева и така натаму. Бидејќи сега сме во еден период, морам да го наречам, лош период за македонската народна музика, каде што има премногу надворешно влијание, каде што се компонираат песни кои што не се автентични за тој македонски... За нашето македонско поднебие. Затоа сега ќе ги слушаме твоите, така, кои се автентични. Јас се надевам дека успевам да направам нешто ново, со нови аранжмани, но сепак да го задржат она автентичното, она македонското, и да се знае кога ја слушне човек, то почувствува дека, дека стварно е песна македонска. Така. Се надевам дека успевам во тоа, така, барем за сега. Не само со македонскиот јазик, туку за музиката кога станува. Зборуваме за музиката, диалектот е друга работа. Друга работа, така. Како што кажавме, извоивме 4 музички номери кои ќе ги слушнеме, 4 твои прибави песни денес ова утро, за да ги расположиме и нашите гледачи. Еве, јас твој обожавател, ќе ги поканам доколку имате желба да исконтактирате со нашиот гостин, да не поздравите и така натаму. Слободно може да се јавите, телефоните секогаш се ги имате на телевизиските екрани. Така да, еве, прво ќе ја слушнаме на Свадба ме кара. Затоа што јас велам, кога имам музички гости, со нив треба помалку разговор, а повеќе музика, затоа што музиката кажува се за вас. Спасен, да, ти веќе оставаш белек на македонската музичка сцена со твои преубави песни. Мене ме интересира што е она со кого најмногу соработуваш кога имаме производ на вакви убави. И морам да спомнам, да ја спомнам мојата мајка Јагода Силјановска, и ќе ја поздравам во некој момент. Некој да ми го спомена дека текстови ти пишува. Сите текстови ми ги пишува таа. А на музиката ја создавам јас лично, а аранжманите соработувам со повеќе музички експерти. Во на аранжманите секогаш ги бирам најдобрите. Морам на почеток да го поздравам господинот Сашо Ливрински, кој е еден извонреден автор, музичар, докажан, кој што ми ја пружи првата рака за да влезам во овие музички води. Секој чест, браво, добар избор. Така, имам доста соработ. Знам што е добро и квалитетно. Точно. Со Милан Завков, со мојот колега Кичевшанец Златко Миладиновски, исто така аранжманите. Тимот, за да добиеме нешто вакво. За да добиеме некој добар производ. Едноставно, тимот кој што победува, вика... Дали се слушаме? Се слушаме, каква среќа. Од Забајет, да ти кажем, не вртим на сите телевизии, само чекам Спасе да га видим. И има среќа да добие. Камера ќе ве молам кај Спасе. Ете, да поздравим и тебе и него. Значи, песните се му прекрасни. Он е прекрасен. Ја да ти кажем, на пол хит га слушам стално. Увек имен ден, кога му е Спасов ден, го поздравува. Ама од срце га сакам. И сакам песната, мајка сина прашува, значи тоа за крај ќе ја оставиме. Срце, нека ни е жив и здрав, стои кусур години да живее и он, и сите, и вие. Господ, како е? Много се вели. Некој знаеш, да живее 104 години. А, да, вие ќе ми кажете, Господ, како е? Вчера ми беше роден, само да напомнам. На вистина. Нека ни е жив и здрав, да га Господ чува, и да по патишта среќа да га прати, само да се... Вчера му било роден ден.
Da, mo? Včera mu bilo rodenden. Au, neka je živ i zdrav, lele, da u pravo mjesto ga povikale, stvarno neka mu se množat godinite. Da, srekan rodenden. Živ i zdrav, rodenom, zato ga ne počasti ne su nego u pesni. Mnogo mi je milo, a i mnogo je ubav, neka je živ i zdrav. Pozdrav se na ovo. Благодарам за јавувањето, убави зборови вака кога слушаме Лили. Допира. Тоа е најголемата сатисфакција така за еден уметник. Така е, верувам. Позитивните коментари. Имаме гледач, ке го вклучиме во продолжение. Добро утро. Добро утро. Добро утро, повелете. На телефон Јована Тоновци. Така, ве слушаме. Поздрав до водителката, поздрав до Спасе. Поздрав и од нас. Еве, и воена му честитам и роден денот. Благодарам. Имат пе ново село Трвци, знаете за просветувањето на црквата. Mm-hmm. А голем поздрав, ако може, еве и денешен празник, ние Свети Атанас, на помош да ни е денот. Нека е за многу години, да. Ке слушнеме, ке слушаме песни од Спасен, да, многу благодарам и вам. Ако може. Ке видиме, имаме ние тука одвоено неколку од односно од многуте песни, неколку затоа што времето толку дозволува. Затоа веднаш ќе почнеме со песна на Свадба ме канат. Првата моја песна со која што сум настапил на фестивал и со која што сум излегол пред камерите. Так. Една од моите најомилени песни. Mm-hmm. Во композиција се разбира текстот на мојата мајка Јагода Сиганоска, музика и јас. А аранжман, како што кажав, Сашо Ливрински. Ајде, да уживаме во продолжение со музичката номера на Спасен Седјановски на Свадба ме канат. Од македонската фолк сцена за почит, секоја чест. Беше надвор некаде, меѓутоа остана доследен на она што не заборави дека сме контактирале за да ми кажеш кој ден ќе биде слободен за да бидеш денес гостин во Македонија денес. Благодарам. Покрај сите оние ангажмани и активности кои си ги имаше надвор, од каде се вративме од Италија? Најпрво се од Америка. Аха, така. Само што се вратив пред една недела од Америка. Аха. Тука бев 3 дена за еден од најубавите македонски празници по објавление и Водици. Mm-hmm. Веднаш после Водици заминав за Италија. Само што се вратив во Италија, веднаш ви сконтактирав дека сум веќе во Македонија и не заборав. Тоа е професионалноста, меѓутоа тоа е и до карактерот. Меѓутоа така и ја градиме кариерата. Јас сум, да не звучам нескромно, перфекциониста во работата. Тоа веднаш го забележав, да. Веднаш го забележав и затоа те поздравувам и ве јавно кажувам. Благодарам, драго ми е. Затоа што тоа исто така е дел од вашата работа, нели? Се разбира. За со медиумите, со нас како водители да ве имаме во емисиите и така натаму. Кажа дека не си многу постанувањето, но ќе станеш и ќе си дојдеш тука. Ке... Се разбира. Рановодник, затоа што знаеш колку имаш. Тоа е делот обесијата. Да, барем нас не следи, нели, повозрастната да популација. Да биде од секој гостување се има така и некој бенефитбек, да кажеме. Така, да ги почестиме. А се разбира да ги, точно, да го задоволиме вкусот и на гледачите, mm-hmm, се како ние пееме за нив, но и живееме од нив. Тоа е, тоа е обострано да го кажем. Како поминувме на, да кажеме, турнеите, еве? Прекрасно, секогаш е малку напорно на турнеите, mm-hmm, но се разбира има што да се види, посебно на овие турнеи кои што се поголеми преку океанските, како што беше сега Америка. Mm-hmm. Во Италија бев на 3-4 денови,
Да се Дополам, поблиску ни е поблиску така, ни да, тука. Не е проблем. Не. Да, сигурно се ви семейството, супругата и децата, сакам да ги прошетам. Го изкористив това, за да ги прошетам и нив. А моја ќе искористам оваа прилика да ја најавам и мојата поголема турнеја во Австралија, која што ќе почне во 3 март, па се до Великден, до пред Великден, до 15 април. И да се пофалам. Не следат и селениците, да? Пофали да, знам, се да се пофалам дека веќе првите 2-3 концерти се 90% распродадени, бидејќи јас сум во тек со комуницирам со менаџерот. Очекуваш ли во животот дека еден ден ова ќе го доживееш? Па сонуваше ли за нешто? Знаете како? Нема да ме верувате, но уште од мал знае дека ќе видам пејач. Да? Да. Сепак. Сменив повеќе работи. Так. Се сум работел во животот. Буквално се одреден период работив како професионален војник. Да, тоа некој ми го подкажа, па сакам да те прашам. Да, и во специјални единици и така натаму. Но секогаш знаев дека ќе видам. Но колку еве и професионалните војници и оние кои се во специјалните единици имаат емоции и чувства во себе за да сите имаат емоции и чувства, но треба да го тие. Никогаш нели вака кога ги гледаме со униформа, едноставно мислиме дека се поладни луѓе, меѓутоа не е така. Напротив, еве доказ дека тоа воопшто не треба да значи ни. Точно така. Ќе ја слушнеме мајка и ќе ја поздравиме гледачката која се јави. Мајка си напрашува, да, нели? Мајка си напрашува. Та, едно... Ја сакав оваа другата, меѓутоа мајка си напрашува затоа што да биде побрзо за желбата на гледачката да ја исполниме, затоа што веќе и од изминатите денови. Вели за мајка кога се пее, го имавме Владко Лозановски со Грејанинот, или мајка доби најслушана песна, вели меѓутоа има и спасен преубава песна за мајка. Која напиша како се создаде оваа песна? Мајка се разбира истата комбинација. Затоа се вакви резултати. Таме беше втора моја песна испејана на Роса Фест, на која што има голем успех и верувајте, после оваа песна мајка си напрашува, доби голем публицитет, голема гледаност, се плашев дека ќе не можам да ја надминам понатака со со некоја наредна песна. Мислев дека достигнав некој врв. Навистина, но ја надминавме? Ја надминав, понатака ќе ти дојдам таа уште. Така, кој ќе слушаме, да. Исто мајка ми го напиша текстот, музика јас, Сашо Ливрински го направи аранжманот. Испадна е на... Од каде твојата мајка инспирација за вакви преубави текстови? Никогаш до сега, додека не почнав јас, она не пишувала песни. Навистина? Да. Ти си инспирацијата? Јас сум инспирацијата. Секоја чест ја поздравувам, се надавам дека не... И немањето на финансиски средства. Кога почнав јас да се занимавам со музика, немав, да кажам, народски пари, да платам текст, музика или така натаму, па почнав сам да си компонирам. Браво. Тоа излезе на површина позитивно. Колку си искрен. Тоа е реалноста, јас секоја сум искрен. Но затоа со верба во Бога и со љубов во себе, кога имаме и кога сакаме нешто да постигнеме и кога го работиме, она што го имаме во животот дадено како дарба и како талент, гласот, пеењето, интерпретацијата, е веќе денес резултатот. А резултатот е еден од битните фактори за кои што мислам дека тие песни се успешни, посебно текстовите. Мислам дека е тоа што мојата мајка најмногу ме познава мене. Точно. И најмногу знае што чувствувам и што можам да испеам. Слушно, за моите песни секогаш се зборува некоја се вистина, некоја се вистинска приказна или случка или дел од животот, во кој што би можел да се пронеде секој слушател. И ако внимателно почнете да ги слушате тие текстови, ќе видите дека секој може да се пронеде во нив, дека тие се дел од животот. Еве како оваа песна мајка си напрашува, каде си не понуди. И за крај ќе оставиме, ќе ти дојдам во зла доба. Мајка си напрашува, она што го кажавме, еве да почувствуваме, односно да видиме кој е текстот и пораката на мајката на Спасен во продолжение. Останете се, разбира, со нас и за крај ќе оставиме исто така онаа песна за која велиме дека сепак ја надминавме со. Меѓутоа ќе имаме гледаност. Да, се работи за вкус, но сепак. Меѓутоа секој со своето. Ајде сега мајка. Да уживаме во оваа музичка номера. Целу ноќ, мајка,
Dragi slušatelji, poronešnjot vicepremijer i ambasador Ivica Bocarski na televiziji Alfa, eve kakvo izjava dade. Ovo prašanje koje ga postavujete po Brespanski dogovor, kaj mene se budi gnev, bez, lutina, se budat nekoj loši natrešni čustva i politika. Znači, Brespanski dogovor je skrši Македонија. Ја скрши Македонија. Мнозинството од населението во оваа земја не дава легитимитет на Северна. Значи, ова е скршена земја после Преспанскиот договор. Немаше дебата околу тоа. Северна, како поим, не постои во историјата на овој народ. Не постои во културата. Не постои во традицијата на овој народ. Македонско-грчката историја не е обична историја. Тоа е историја која што има многу крвави страници. Тоа е историја каде што има етничко чистење. Тоа е историја која што има акултурација. Со Преспанскиот договор, да бидеме искрени, и со инсистирањето ние да се бришеме себе си идентитетски, грчката политика сака да направи меморацит. Значи, да изгине меморијата дека на територијата на Грција постал македонски народ. Некој во моје име тоа го подпиша. А, еве, да бидам коректен политички. Значи, некој од најубавите песни од Грција, не најубавите грчки песни, него некој од најубавите народни песни во Грција се Шетерна, Леномори, тоа се негови песни од Грција. Чии се тие песни? Тие се песни на македонскиот народ, на македонците во Грција. Значи факт е тоа, во Грција живеат македонци. Во Грција, во Бугарија, каде што во Грција постои македонска историја, длабока. Односите меѓу двата меѓу нашите две народи одат во две крајности. Од една крајност кога еве патриархот Фоти уште пред 12-13 века решува да ги покрсти славјаните и им дава јазик, значи кога прифаќа Грција една мултикултурност, па до тоа кога да речем, не било тоа скоро, кога на предци на наши баби и дедовци, на наши другари, во полициски станици ми е давано рицинус да пијат, да го исплукаат, да го исповредат тој поган јазик, нашиот јазик, македонскиот јазик. Не само тоа, нема малцински права во Грција. Значи, тоа е суштината на спорот. Не е суштината на спорот некоја придавка таму. Суштината на спорот е околу идентитетот на македонскиот народ и околу присуството на македонскиот народ на територија на Грција. Значи, не може да спориме некоја работа. Таму македонци имало. Има. Има македонски народ. Токму тие не споревме, но подпишавме. Ама не само тоа, него без никаква дебата се донесе таа работа. Се искрши законот за имаше неуспешен референдум. Не само тоа, имаше претходно преседан. Имаше друг неуспешен референдум во 2004 година за територијалната поделба, кога целата работа пропадни се заборави, сега се инсистираше да се подпише. Мислам, пазете, како мене, мислим мнозинството од македонскиот народ. Значи, јас не можам, ако ќе видам документ кај што пишува Северна, па знаете кој чувства тоа ги буди кема. Вториот дел проблемот е поддршката, што стигна за овој проект од некои се сериозни асоциации и земји, кои што велеа дека асоциациите се темелат на вредности. Која е таа вредност против волјата на народ да му се наветнува име? Која е таа вредност да се откажуваш од малцинство? Мислам, луди работи. И сега, они сакаат да направат еден вид на, како се вика, на дамнацио меморије, да се брише дека постоело Македонија. Не само тоа, сега да се брише дека има отпор. Како би нема отпор? Па уште ќе ви зборуваат онака завршена е работата, или има дури, ќе ви кажам, она што мене највеќе ме вади од такт, е што има еден слој во Македонија што себе се представува како интелектуален, кој што дури кога се покрене една ваква квази интелектуален, согласен, во навод интелектуален, кој што кога се поведе ваква дебата со едно чувство на самодоволност кое што имале баш такви квислинзи во светот, ви кажа, епа, ајде ако смеете, променете го името. Демек, знаете ли кој стои за тоа? Тоа е едно од главните прашања. Тоа е таква грозна, таква грозна формулација, која што доаѓа од луѓе кои што себе се представуваат како македонци, како мојсни народници. И се видите, тоа е длабока подлога. Не може тоа да се прифати. Е, за мене употреба на Северна е говорна омраза. Некој кој употреба Северна, кај, за извин, тоа ги по мене, кај мене предизвикува душевна болка, ме понижува, ме оловажува, ме навредува. Тоа е говорна омраза. Да бидам искрен, значи мене ми пречи да речеме, како политичар од Македонија, кој што цело време е со македонци, што инсистира да го употребува тоа име. Тоа не навредува, огромен дел од нас не навредува. И барем во дебата не мора да го употребуваш. Зошто го употребуваш?
Ама зошто? Зошто го требаш? Не, јас... Затоа што ми пречи. Мене, ја... Не, ти кој ќе ми кажеш, ми пречи нешто, затоа што сум албанец, јас се повлекувам. Ја викам нешто и пречи зашто сум македонец. Па повлечи си ти. Значи, почитуваме... По повод утрешниот празник Свети Кирил и Методи, на сите вас кои го носите името Кире, Кира, Методија, во чест на вашите ментени примете на љубави честитки од нашите спонзори и тоа. Крамар, Джулери Стор, Бракета, Джорджи и Енди, Лил Сизар, Пица Пица и фамилијата Илич, потоа Менджу Фунерал Хом, Ворен Фунерал Хом, заедно со Гердиан Енджелс. После успешните протести од 25 април во организација на диаспората се организира втори мировни протести во сабота, 29 мај, со почеток 6 часот на вечер, пред македонската влада со марш до парламентот. Апел од фамилијата Сарафимовски од Скопје станува збор за 10-годишно девојче кое наследа во сообраќајна незгода. Направена е операција, но постои опасност да го изгуби едното око и мора да се оперира во Турција. Однапред ви благодараме на вашата материјална помош на жири сметка во Тутунска банка 035-012-152. Повторувам, Тутунска банка жири сметка 035-012-152. Благодарам. Поезија. Говорот на оваа ног. Ова ног говори повеќе од се, ова ног што зазорува, ова ног што е пролет во моето тело што се дели. Ова ног дури пред младото лице на денот не догорува, ова ног е любов што мракот потајно ја бели. Ова ног длабоко во едни очи растам како цвет и трага сум над звездениот прав што се рони. Ова ног, младост, сум на овој морски свет, во чи бранови само мојата крв дзвони. Јас сум Левко Блажевски, изведувач на песната Илинен во Любојно, а вие ја слушате македонската програма Оро Македонско. Драги слушатели, вие ја слушате македонската радиопрограма Оро Македонско секоја недела со почеток 3 часот по планне во Чикаго и 8 часот на вечер во Детройт. Доколку ова време сте зафатени, вие Оро Македонско можете да го слушате 24 часа 7 дена на YouTube или Facebook. Ќе напишете Оро Македонско Чикаго. За сите информации, критики или комплименти, телефонирајте кај мене Бошко Рајчовски Пелистерски 810-335-5552. Почитувани слушатели, следува панорама на Любојно. Да слушниме. Километри источно од големото Преспанско езеро, на западните пазови на планината Баба, во областа Долна Преспа, се наоѓа селото Љубојно. Љубојно е село собран, збиен тип со околу 350 куќи. Основен белег на селото му даваат куќите градени меѓу двете светски војни, со разнобојните фасади и вкусно гелендираните балкони. Селска стара архитектура која наликува на барокен стил, со високи куќи изградени од камен. Денес во Љубојно се обновуваат старите, но истовремено се градат и нови, современи куќи. Сместена во централниот дел на селото се наоѓа црквата Свети Јован Богослов, главна селска црква која била изградена во 1861 година. Село во Преспа, доминантна земјоделска гранка е овоштарството, односно производството на јаулка. Низ заторот на селото тече брзата и бистра Брајчинска река, на која во минатото работеле 16 годиници, 2 валовници и 9 казани за варење ракија. Љубојно најрано е спомнато во записи од времето на царот Душан, во 1337 година.
масовно и активно учествувало во подготовките и текот на Илинденското восстание, при чие задушување били изгорени 115 куќи во селото. Првото училиште во селото е изградено во далечната 1906 година. Из времето училиштето, освен просветна дејност, имало и други намери, како болница за француските војски во текот на Првата светска војна. Во поново време, поради карактеристичната местоположба на селото и живописната природа, а и близината на Преспанското езеро, се поразвиен е еколошкиот и езерскиот туризам. Војно има 12 цркви и манастири. Најголем е манастирот Свети Петар и Павле, планината, сместен на плато над селото Љубојно. Црквата, но и самиот манастир биле изградени во 1923 година. На самиот влез во манастирскиот комплекс се издигнува камбанарија, од каде се протега прекрасна гледка кон селото Љубојно и Преспанското езеро. Дојдете во Љубојно, морате да ја посетите етнокуќата Стара Чешма, која нуди убава традиционална македонска храна, комбинарење со водич, како и можност за преноќиште. Почитувани, ви благодариме на вниманието. Пред објектот на старото училиште во село Љубојно, кој е еден од најзначајните објекти во Преспа, како по своите архитектонски уметнички вредности, но многу повеќе по своите културни и обштествени вредности. Имено тој представува местото каде што по совршувањето на Втората светска војна за прв пат во Преспа се започнува настава на македонски јазик или второ училиште во Македонија. Тој представува место каде што на локалното население ја градело својата самосвест за посебноста и за она кон кое што припаѓа. Но, за жал, еден долг временски период на училиште беше оставено на завод на времето, што може да се забележи од денешниот негов изглед. Но со прогласувањето на селото Љубојно за заштитена споменичка целина, како и со иницијативата на владата на Македонија за инвестирање и негово обновување, всушност се започнува со реализацијата на сонот на многу генерации на ученици, кои што со нетрпение го очекуваат враќањето на сјајот на ова училиште. Овој објект не е замислен по својата функција да представува, како што многумина замислуваат, самостатичка музејска форма. Напротив, овој простор треба да биде една динамична категорија во која што луѓето ќе може да го најдат своето место и каде што секој кој што ќе дојде, ќе се пронајде, ќе добие нови сознанија за македонскиот јазик, за локалната култура, но и генерално за културата и постоењето на македонскиот народ. Тоа треба да представува простор во кој што секој од нас и секој оној кој што ќе дојде в сушност ќе се почувствува како дома. Идната недела од фамилијата Наноски и Промо ќе исполниме двоструки честитки за новороденче Лазар Джуниор и честитки за свадба на Николас и Сера Наноски. Слушајте не идната недела. Еве дојдов, еве стапнав, село море, што понуда снав. Спомени ми, душа греат, дошле сите печал барите. Да се видиме и пред небе, да заиграме и за
та је слушател не само Чикаго, Америка, или не само Македонија, туку милиони, милиони ученици ни цел свет. Мај е месец на младоста. Мај е месец кога милиони ученици се здобиваат со дипломи за завршено средно образование. Денес, драги слушатели, се наоѓам во Чикаго, како што кажав минатата недела, вчера бев присутен кога мојот внук Данијел Стојанов ја приме дипломата за завршено средно образование. Се слушаше голем жагор, стотици и стотици ученици загрнати со радосни солци се збогува. Довидувајне после неколку години ќе се сретнеме како колеги, доктори, инженери, адвокати и така натака. Честито до сите студенти, честито до внук ми Данијел, кој вчера и во петоку се здоби со неколку трофеи како одличен ученик. Честито и успех во понатамошното школување на Белмон Универзити. Graduates of the class of 2021, go forth and make a difference in the world. Today is truly a great day for all of you. Once again, congratulations. Commencement has concluded. Congratulations. Со ова, драги слушатели, нашата радиопрограма Оро Македонско за денес ја завршивме. Слушајте идната недела на иста радиостаница и во исто време. За сите информации телефонирајте ми кај мене Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552. Ви посакуваме пријатно неделно попладне.